Она што може се предвиди, а се однесуваше на предметот наречен банки, од денеска е реалност. Имено, јавен обвинител од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција донесе решение со кое ја запира кривичната истрага за еден поранешен министер, еден градоначалник, како и неколкумина банкари и собственици на фирми. Во официјално сообщение, лиферувано од јавното обвинителство, нема ниту иницијали на сумничените, но Телевизија 24 дознава дека се работи за поранешниот министер за урбанизам и градежништво, Томе Тромбев, екс-градоначалникот на Битола, Владимир Талевски, генералниот директор на НЛБ банка, Ѓорги Јанчевски, председател на управниот одбор на споменатата банка Љубе Раевски и уште четворица други. Надлежен јавен обвинител од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, по спроведена сеопсежна истрага, донесе наредба за запирање на истражната постапка за 8 македонски државјани. Лицата беа осомничени дека сториле кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување, а четворица од нив беа осомничени за кривично дело, перење пари и други приноси од казниво дело. Од обвинителството и потврда дека е донесено решение со кое се отворила кривичната пријава за две правни лица, за перење пари и други приноси од казниво дело. Токму надлежниот обвинител во решение, напишано на 14 страници, дава детален опис на случајот кој датира од пред повеќе од една деценија. Јавната обвинителка наведува дека се започнало од генералниот директор и од член на управен одбор, како и од екс-градоначалникот Владимир Талевски, кому во моментот пак му се суди за предметот наречен транспортер. Според обвинителството, споменатите искористиле и пречекориле нивната службена положба и за себе и други прибавиле значителна имотна корист, а на штета на државниот буџет во висина од 4.480.895 евра или 275.575.060 денари. Инако овој случај стана познат по неколкуте чудни одлуки што ги носеше Советот на јавни обвинители, каде што е вработена токму обвинителката Фиданка Раевска, инако сопруга на споменатиот Љубе Раевски. Обвинителката Раевска беше обвинува дека не гласа за продолжување на мандатот на незината колешка Лидија Рајчевиќ во обвинителството за гонење на организиран криминал, бидејќи токму таа и го отвори и го водеше случајот во кој незиниот сопруг се водеше како видет. Откако Рајчевиќ отпадна од трката за место во организиран криминал, на незино место беше избрана обвинителката Ивана Трајчева, чиј потпис стои на решението за запирање на истрагата.